Уже это волок, что следующего не знаю, что начало. А вот гипермедиа рандом влога, что следующего буквально не знаю, что что. Сейчас не рандом влог, что следующего не знаю, что значит. Ой, я влогови, то есть иностранный влогови, не могу да, значит, так сказать, день-два месяц с сначала не отлукома. Леле, солнце очки ми звали. Леле, ты бра. Смирить. Бра, мале, отида патиките. Не ойзе. Леле, солнце там е мало, сега не можам да гледам, значи. Идам јас, дока и баба би требало да идам. Ама ми се смени планот, ки идам до горе, до Рит, тоа ке. Пошо, по земја има две коли. Пошо немам начин као да запрам со влогање. Ке продолжам со возење. Пошто кисла јавка ти е тесна уличка. И позади мене има југо, што нема да биде баш сјајно кога ме лупна. Брат, населено место си вози брзо. Леле, полиција кој има тука, као, ке ти изгоре, пријател. А зашто има джандари? А, оке, паднало нешто, магија нешто се десило. Добро, мале. А, кикова пун газ. Е, треба да се прехаме јас на друга лента. Пошто не ли кидеме на критче, логика. Значи, многу сакам да снимам видео, ама позади мене што има коли, тоа не ми е сјајна идеја. Пошто има ветер, не знам во мегафон колку ќе ме слушате, ама најверојатно ќе ме слушате и морам да успевам со морам да успевам со брзини, пошто ајде ќе кога газ ќе го нам на прва си бат, не замарај ајде доле и надоле и газ, ајде да иначе преминав прва, ако не знаете е сега можеме комотно да подеме до горе кога сме спамете, на? Значи, мој да се возиме солини 20 на сат. Не... Се возиме солини 20 на сат, ни помалку ни... Е, коли имам шушта те, обичко мате. Сега се ногим в Стопански двор. Па да, в Стопански двор ти ке го будам, не знам. Не, знаеш што, јас ги идам до горе, а ако најдам ова речи кога се вика некоја полјано, може ќе ми текне много јако видео. А сега се новиме во Стопански двор. Ке пробаме да најдем некоја полјанка, пошто ми треба полјанка. А шо ке најдеш у Скопје глупо? Абе, ако го кажеш тоа да си идам. Само ламбо, сакаш со нас, а те пак ќе ме покара го. Леле, луѓе сега ќе ме гледат. А не, те бра јеби го, нека иде позитива газ. Неќе, сега ќе ви кажам зашто ми тара полјанка, пошто сега сакам да снимам песна. Тоа си не песна ковер. Расте на бето, немир е светов, постана в хелбо и казна е сето, право во пекол. Не зна е секој, само ти кеш број не си ти херај. Расте на бето, не... Значи, е, тука има и нива има, и ќе се трета в бандера. Пошто да гледаме, реално Стопански двор ти е ужас. Найс. Значи, у Стопански двор, као луѓо си носат маски, а као не носат маски, а пандемија, стварно не знам ужас. Само знам дека, шо барат во два петли у едно јато, пелери. О, добро, јебочите матер. Да, иначе за тие што не знаете се плашам од петел. Озвилно се плашам од петел, значи имам фобија од петел. Се на вас може ќе ви изгледа глупо, ама вистина е. Ајде, брат. Нигде не најдам полјанка. Кочи. Ајде, кочи.
No, que no me ponen aquí. Ay, nada. Nada, chico, con aquí se hule tan brat. Au, seguí de esto. Esto se me diga. Next level. Así. Jaja. Ya para allá, dije, gasolina. Gasolina, ložíme tajná brzdina. Moj, moj, prsty, prsty, glíza po ňoj. Pra melodie pijem, visky nezbroj. Zbog něj lutam, lutam gradu, nisam svoj. Mír zna ně na koža, podsaťa me na Dior. Malé ugasu, samý remodu. A znáš, da neby te varal. Možda sa, možda... Aj da ti jevam petelita. Či je... Ko snimam video, nekem nikoli dima do mene. Ah, ovi je 5 litra da gi skupam i da gi stavim u manđa. Nebitno se možam sam, samo neka ide gas. Či gledaj, lagano se uzem bez raca. O, koronavirusa. Brat, na mene korona nema hlake, to je sigurno. Korona bi od mene kog jel od krst. E, fakt, fakt, brat, se vozi. U stopanski dvor. Gledaj, grbata me boli, a majke, kidaj me napor, kidaj me sve. Zato ispadne, pošto nije sme nak familija, vo skobije, a je po široko. I dosta se deram, treba da se prehvalam na lenta za točici. Dobro, dobro, a se ovako. Ajde. Mala i male genge, uzmi nešto bolje. Ok, ja sada, pošto nemam način kao da prolažim s ovo vlovanje, kje je zapravo s ovo vozdenje, da, yes of course. Moj je život Švicarska, moj je život Nemačka. Brak jako familija, majka ovde nemam ja. Nova garderoba, svjetla da ne. Pola druga i nadvan mi se sa prazan džep. Toliko daleko doma pare gubat značanje. Koja falat majka tatko ramo to za plaćanje. Pukat kapilari nespani i slavni. Ženi za jedna nog do mene ludi glavi. Stiga nova flaša, samo toči. Majka vika sine koči. Ajde. E sada druga prava da bivam premnogo unimatelan. Pošto se spuštam? Ne. E pa kiko zajebara, dobro. A sada da mu dajme evaka, da usporim malce brzina. Pošto padalo je preslek ulica na kokaino. A ti je peki, kao si pomnio lagano, od lenta na lenta. To ti si gleda brat, Makedonija, mora, znači, za Makedonija, da je Makedonija, mora nešto da je iskrešeno, tako je? Tako je. Inače, nekim da se žalim, ali vreme to danas biše super. Da gledam realno. Ajde. Sve ideme na kaj baba. I možda ki mi drgnu nekoj drugo video. Pošto ja sam MC vlogam, znači vlog od Stopanski dvor. Yeah! Tako da ideme na kebaba. I to je to. I kao vam gledat od kulja, ama nema veze me buras, što ima veze. Adio more, još volim te jako i jako. Si davno izgubila sjaj. Gledam kako se rušiš polako, a kad te vidim, te narušim se ja. Palo je preslijek ulica na kokaino. Abe, ako mi svirno na mene mrat, ja se da si idam. Pak sjetra da bivam koliko toliko unimateljne. Pošto sam na glavna ulica, a pominuvat kamioni, šleperi, život i sve pominuva. I da koliko toliko da vidam pameten, za ne padnam jas od točak i telefonat. Ama se nadevam da nema da bila to u ovlog. Znam da je avanturistički, ama znam i da je malce glupi i da je bez veze. Ama to je to, jebi ga mora neko da snageš.
De Vito, igraš mi se s kitom. Fajn je odgovorka na krivino. I samo da me svirče na samociklistata. Dobro. O, le gar od kraja bolje ne sta svjesni. Zato je koč, sta se me kebava. Бефа во Стопански двор. Че от кем до Стопански двор идех. Кој цара сум јас? Ау, гравот кога ме боли, не се свести. Тога идам да го, ја да го прекидам тоа чакат. И очите ми слозе, брат, очите ми слозе, значи ур небес. Нека седи тука. О, мајче, си мила црквица. Значи, од... Откъде мене дома, до Стопански двор, значи нозе не ги осекам, град ми е искрен, град ми е ломте, бра. Всеки кажа на баба да ми свари чай, ако сако ми към. Нозете, леле манушите чердилата. Уф. И маска не спали. Ооо... Ясно.